Голем шумски пожар во Штипско. Горат огромни површини кај Пенуш во близина на воените магазини. Зафатена е поголема површина, ниско стеблеста шума. Имаме малку тежанти услови во локализирањето на пожарот, бидејќи проблеми ни прави заселениот ветар и непристапниот терен. За сега нема конкретни податоци за зафатеноста со оган, зашто просторот е тешко достапен. Според првичните информации, пожарот зафатил голема површина. Во неговото локализирање се вклучени сите пожарникари од територијалната противпожарна единица од Штип, како и единици на армијата на Република Македонија. Работата дополнително им ја отежнува и силниот ветер. Субото време и силниот ветер ни најмалку не им одат во прилог на пожарникарите, па огнот се шири со голема брзина. Ова е четврти голем пожар на отворено во регионот за само десетина дена. Предходно гореше во Делчевско, Беровско и Кочанско. Речи си во сите случаи, причина е човечки фактор, односно намера или невнимание. Пред 3 или 4 години на патот М5, што е во непосредна близина на селото Чифлик, некој лице имаше запалено некој пожар до самиот пат. И се случи да не минал настан, имаше сообраќајка во кој очистуваа 4 возила. Поради ова, екипи на пожарникари се на терен во оби да ги сменат навиките на земјоделците. Секако од наша страна се информира местното население за опасностите што настануваат од палењето на старништата и општо од пожарите на отворен простор, затоа што и најмало невнимание може да предизвика пожари од поголеми размери. Состојбата на терен дава малку надеж дека нешто на позитивно ќе се смени. Пожарот кај Штип и останатите во регионот уште во март предупредуваа дека ова лето за пожарникарите веројатно ќе биде долго и жешко.